Добар ден. Како семена компанија, поддршката на младите ни е особено важна. Ова е причината зашто Дрекселмајер дава исклучителен придонес во обуката на средношколците во многу земји ширум светот. Соработката со локалното техничко училиште започнавме уште 2015 година со имплементирањето на практичната настава за средно стручно образование според германски стандарди која се спроведува во специјализирана училница во фабриката. Покрај тоа, компанијата го поддржува училиштето преку различни проекти, како што е и случај со реновирањето и опремувањето на училишната работилница. Ученици од втора, трета и четврта година за време на практичната настава во Дрекселмајер стекнуваат покрај теоретско и практично искуство. Со поддршка од страна на специјализираните тренери изработуваат тематски проекти, а во завршените години се запознаваат со производствениот процес под водство на ментори. Покрај техничките вештини, учениците се стекнуваат и со знаења за корпоративната култура при работењето. Исклучително ја цениме соработката со регионалниот фонд за предизвици, бидејќи преку заедничките проекти создаваме квалификувани кадри и придонесуваме кон зголемување на вработливоста на учениците во соодветната индустрија. Компанијата Дрекселмајер е лидер во спроведувањето на дуалното стручно образование според германски стандарди во нашата земја. Нашите практиканти стекнуваат стручни знања од областа на мехатрониката. На дел од нив по завршувањето на практичната настава им се овозможуваат договори за вработување во компанијата. Тоа значи дека создаваме подготвени кадри кои може да се вклучат во производствен процес на позиции кои се високо барани на пазарот на трудот